Ресорт Маврово ве прашува. Работа? Барате? Да. Сезонска? Редовна? Со гарантирани слободни денови и регулиран годишен одмор? Достоинствена и чесна, и тоа овде во Македонија? Со пристојна плата? Со обезбедено спиење и храна, и тоа во објектите на македонскиот хотелиерски бисер Хотел Бистра? Да? Е, па супер! Готвачи, пица мајстори, скараджи и помошници во кујна, садоперачи, собарки, хигиеничарки, келнери, шанкери, букинг администратори, рецепционери, шеф на рецепција, шеф на ресторан и асистент менаджер. Пишете ни на мејл вработување@маймунчебистра.com или јавете се на телефон 077-88-7271. Ресорт Маврово. Работа и уживање. Ич не моја мисли. Ич.